Ракометот и спортот генерално бараат многу голема жртва. Например, на многу фамилиарни пригоди не сум присуствувала, родендени, прослави, крштевки, свадби и така натаму, излегување, викенди, екскурзии, да не набројувам, но мислам дека сето тоа се исплаќа на крајот, веќе се исплати и сето тоа вреди. Со ракомет започнав на моја 7 годишна возраст. Моите почетоци беа во ЖРК Овче поле, односно во мојот роден град. Потоа преминав во ЖРК Вардар, настапував и за ЖРК Металург и потоа преминав и во игра во ЖРК Куманово. Од тука започнува и мојата интернационална кариера. Играв 2 сезони во Франција, па заминав во хрватскиот шампион Локомотива Загреб, со кој што играв Лига на шампиони, и мојот последен клуб беше Бесансон во француската прва лига, со кој што играв исто така и Лига на Европа. Како дојде до тоа да играм на еден турнир тука во Америка, кој што се вика Handball Nationals 2023. И на социјалните мрежи, поточно на Инстаграм, имав постирано дека сум тука и ме контактира Чикаго Интер, клубот, женскиот ракометен клуб на Чикаго. Дали сум заинтересирана и дали сум во можност да настапувам на еден турнир кој што ќе трае од 9 до 11 јуни. И како што знаете сите, ракометната сезона завршува крај на мај обично, почеток на јули. Јас бев слободна и бев во можност и се пријавив, им кажав дека сум во можност и дека да, ќе настапувам. Лигата во моментот тука е поинаква од Европа. Тие се уште се развиваат во ракометот. Тие сакаат да бидат добри домаќини и да се представат во најдобро можно светло на Олимписките игри кои што следат во 2028 и ќе бидат во Лос Анџелес, односно тие ќе бидат домаќини тука и тие се стремат и сакаат да бидат што подобри домаќини на тоа ракометно првенство. Секој почеток е тежок, а посебно кога доаѓаш од некое помало место. Но Свети Николе е ракометен град и во Свети Николе имало и ќе има добри и прославени спортисти. Сум имала многу препреки и потешкоти во животот и во ракометот, но како и се друго ги надминуваш. Прво ми бил тежок почетокот од Свети Николе во Скопје, па потоа ми беше тешко од Македонија во Франција на почетокот, но само без откажување се постигнува. Следната сезона потпишав во клуб во Европа. Тоа е најдобрата женска лига ракометна во светот моментално, а тоа е Романија. Со репрезентацијата на Македонија би сакала да направиме некои поголеми успеси, да настапуваме на многу повеќе европски и светски првенства понатаму, па зошто да не и Олимписки игри во 2028 во Лос Анџелес. На клубски план би сакала да настапувам секогаш во најсилната лига ракометна, како што сум сега и во моментот, а зошто да не и некоја полуфинале и финале во Лигата на шампионите. Порака до сите млади девојчиња кои што се занимаваат со спорт или со ракомет и до сите спортисти кои што се во некои тешки или лесни моменти, само без откажување, после секој дожд доаѓа сонце, нели? Стремете се кон својата крајна цел, давајте максимум како во секоја друга работа. На секој тренинг тренирајте напорно и не се откажувајте од целта која што ви е зацртана во својата глава или од своите желби и замисли. Благодарност до Глас на Америка за направеното интервју и уште еднаш спортски поздрав од Леонида Гичевска.